Мултимедијална активност беше одржана вчера вечер пред Штипскиот музеј. Модна ревија, музички перформанси и литературно читање беа дел од програмата во рамки на настанот меѓународни денови на модата посветен на светите Кирил и Методи. Тамиот настан во својата содржина ги има изложбата со традиционални носи, изложбата со староградските носи. Значи, учесници исто така има од Бугарија, од Романија, кои со своите колекции се приклучија во изложбата. А денес ќе се одржат двете модни реви на Средното општинско училиште Димитар Мирашчиев од Штип и модната ревија на студентите од Технолошко-технички факултет. На настанот свое представување преку модна ревија има и учениците од Текстилното училиште Димитар Мирашчиев, од каде директурката Марина Варадиновска го истакна задоволството за учеството во настанот. На овој начин учениците ја изразија својата креативност. Имаат можност да изработат креации за изложба на самите студенти и изложба на учениците од СОУ Димитар Мирашчиев. Тие имаат за цел да ја представат својата креативност, своите знаења и вештини кои што ги изработуваат под предметот практична настава. Настанот е од хуманитарен карактер, бидејќи креациите и изработките ќе бидат подарени на социјално ранливи категории граѓани. Целта е да се упати повик до останати компании и училишта да земат учество на ваков хуманитарен начин. Ќе бидат поклонети на еден проект на деца со посебни потреби во Штип и сите останати изработки на нашите студенти ќе бидат дадени на деца со посебни потреби и на деца од социјално загрозените семејства. И се надевам дека ова ќе биде повик за сите и за приватните предпријатија да можат да се приклучат кон овој настан, бидејќи ние знаеме дека сега баш во ова време помошта од сите страни е добродојдена, за посебно за овие деца, и се надевам дека ќе имаме повеќе партнери во оваа наша манифестација. За музичките точки на настанот се погрижија ученици од Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов во Штип и уметникот Зоран Илиев. Присутните можеа да видат уникатни шарени и креативни креации за најмалите и елегантни креации за повозрасните.